Најголема несреќа што може да му се случи на едно човечко битие е да го изгуби својот внатрешен мир. Ниедна надворешна сила не може да му го одземе. Неговите сопствени мисли, неговите сопствени постапки се тие што му го одземаат. Како некој може навистина да најде внатрешен мир? На практично ниво, не очекувај ништо од другите на физичко ниво. Само давај и давај и давај, како мајка што дава сѐ на своето дете, мислејќи дека детето не е во можност да ѝ даде ништо за возврат. Не очекувај ништо од светот. Само сакај го светот и понуди го твојот капацитет, твоето внатрешно богатство, твојата радост. Дај му на светот безусловно сѐ што имаш. Ако очекуваме нешто од светот, тогаш ќе се чувствуваме мизерно, бидејќи светот не не разбира, на светот не му е грижа за нас. Затоа, ако можеме да направиме нешто безусловно, тогаш ќе имаме мирен ум. Ова е извадок од книгата „Душа патувањето на мојот живот“ од Шри Чинмој. Книгата е достапна на медитација.мк, како и на книги.мк, каде што може да се погледне и краток извадок од истата, исто така и на нашиот Facebook профил и Instagram профил Медитација.